И здраво на сите луѓе и добродојдовте во новото видео. Денешното видео ќе биде Temu haul. Вчера ми пристигна пакет, го зедов. Искрено нема да ве лажам, пакетот го отворив, бидејќи имаше работи внатре за мојата сестра, која што се вика Цвети, затоа е отворен, не ќе да чека до денес. И така да го отворив, не знам точно што има, но ова видео ќе биде едно од пократките видеа, бидејќи овај Temu, односно овај пакет, овој haul ќе биде пократок, бидејќи има помалце работи. Имам нарачано друг пакет, тој ќе биде во следно видео, кој што ќе биде part 2. Тука што ми е прво пред рака, се патики кои што ги видов и ги зеов само бидејќи ми се допадна и не знам каде да најдам вакви патики, значи не се некоја марка, но ми се допадна премногу. Така да сега ќе ги видиме како изгледаат. Ај, и патиките како изгледаат, значи само заради овој дизајн, шарата и овие врвци што се како подебели, како плетени, ги зедов. Ај, има и врвци од оваа страна. Нешто назад пишува, ги немам пробано, ќе ви сликам или ќе ви снимам како ми стојат. И оваков кул додаток, дизајн. Look for the star, така пишува. Не знам за кај вас како ќе ви биде, може да ви биде свртен обратно, но па добро, реално патиките се лесни, не се нешто тешки. И окей се, значи дизајнот ми се допаѓа. Среќен сум што конечно ми стигна. Значи тоа е едно од артиклите што ги имам нарачано од работите. Следно, иначе да, овде нема само мои работи, има патиките што беа за сестра ми. Ќе клам слика од нив, бидејќи сестра ми не е моментално тука. Ова е маска за телефон, еве сега отворив. И ова не е моја маска. Ова е маска за брат ми. Помал брат. За мојот помал брат. Окей. Па, еве како изгледа дизајнот. Не знам дали доволно ви имам приближено. Ова е за Honor 9 Nova. Картички или Nova 9, не знам точно што е. Овде има за картички, за лична карта и има за пари или за нешто. Четири работи имам во овој пакет. Што се од сестра ми патиките се пет, но тие нема да ги. Ова не требаше да го кинем. А, овие се топчина кои што се клават во патики за, нели, кога ќе ги носите патиките и кога ќе ги соблечете дека испотувате во нив, мирисаат, е па ова се клава во патиките за да не го замирисаат просторот на непријатен мирис. Тука има вкупно шест топчина. Шест топчина и она кога ќе му дотрае мирисот, внатре има топче, не знам колку вие можете да видите. Зелено. Не знам шо мирис ова, но пријатен е, во смисла не е како зум, како што мириса стапало. Значи, кога ќе му дотрае таков мирисот на тоа зеленото што се наоѓа во топчето, топчината се пластични топчина, се купува такви додатно, значи се нарачува, има и на Temu, баш видов, и ќе купам кога ќе се дотроши, кога ќе му исчезне мирисот. Ова не знам јас што е. New setting. Одназад има како штекер, односно полнач, адаптер за полнач, но не знам точно што е. И не ми се сеќавам ни јас што. Слики од работиве нема да клавам од Temu колку коштат, како коштат, бидејќи заборавив да направам скриншот за да ви ставам, но претходната, оваа следнава нарачка, ќе направам скриншот на сите работи што треба да ми стигнат, за да видите како се викаат за случајно ако сакате и вие да купите нешто слично. Отприлика треба до две недели најмногу, за да стигнат работите. Слушалки. Луѓе, овие се слушалки, веќе се уклучени, не знам зошто. Овие требаше да бидат во другиот пакет, а не во овој, ама ете сум имал порачано слушалки. Не знам зошто се веќе уклучени, еве како изгледаат. Овде кажува колку е полна батерија, колку проценти и тоа е тоа. Назад има за слушалки. Добро е што има вакво полначе, адаптерот се исклучија сам. Ете, изгледа потек се исклучува, не знам. Најпрво, јас ќе гледав, но ми текна да ви ги покажам, пред вие да ги видите. Не знам како се викаат, се надам дека се гледаат. Се на магнет. Има вакви додатни гумчина, за случај овие ако се загинат, кај се, еве ги. Додатни гумчина за на нив овие што се, ако се загинат. Сега ќе видиме колку се цврсти магнетот, колку е цврст. Значи, внатре се и не испаѓаат, значи е доволно јак магнет. И еве кажува, значи, колку е полна левата, односно десната, и сега кога ќе ставам и левата, ќе каже и за левата. Убаво е, значи, ова не знам што е, сигурно за можам да некои песни, не знам точно за што е следново. Значи, не се многу тешки, но не се ни лесни, батеријата не знам колку му трае. Тоа ќе ви кажам додатно, кога ќе ги истестирам, да го едитирам видеото, ќе ви кажам колку му трае, или ќе ви напишам таму. Додека го едитирам, ќе ви кажам колку. Батеријата, значи, имаме патики, имаме топчина за патиките за не мирисат на зној, слушалки кои не знам како се исклучуваат, за ова да не свети, не знам дали троши батерија. А, и маската за брат ми што ја покажав. Ќе ги облечам подоцна и патикиве, па ќе ви сликам како стојат на нога. И тоа е тоа од ова видео. Се надевам дека ви се допадна. Ако ви се допадна, ставете лајк, субскрајб и пишете во коментар дали сакате да гледате вакви Temu хаулови. А ние се гледаме во наредно видео. Peace out, Тошевски Влогс.